Во Македонија, во последниве неколку години, влада една досега невидена епидемија. Од неа се зафатени голем број на граѓани, кои побараа помош кај доктор-специјалист токму за вакви болести. Да видиме за што поточно се работи од прилогот на колешката Поп Майбах. Така, студио се наоѓаме во ординацијата на доктор Марко за социјални медиуми. Како што може да приметите, позади мене има огромна присутност и одсутност и замајаност, која што јас ќе искористам да влезам преку рети да видам што се случува. Не се соблакајте, само дајте ми епа профил на Facebook, епа ќе ви кажам. Значи јас интервјусум дедана. Епа дајте ми да епа име и презиме, јас знам зашо. Инсистирате, е ли Салфета Крстич Поп Майбах, една единствена. А, епа поп, да, да. Епа господи, ти имаш епа последен статус вчера, епа. Да, имам. Епа 34 лајка, епа 2 коментара, епа 1 шер и тоа од роднина. Значи, господјо, ти патиш од лайкус дефициус, или на англиски лайк дефишенси, или на македонски епа шо го викаат недостаток, епа на допаѓања. Епа, затоа са една нова профилна ќе ти направам, епа за почеток. Намести се малку, ајде, устото, малку дак фейс, тоа паткишко лице. Може да видам се? Епа, ќе видиш, епа више имаш на меседжи се па таму. Епа, ќе видиш, и сега одма ставаш тоа на профилна, и од утре F5, рефреш 2-3 пати на 2-3 сати, ќе има успех. Ако нема успех, епа утре, епа пакетуеш. Абе, очно е на вториот кад, господјо. Калимеро, кај е говарам? А, Калимеро, епа не знам. Епа вака, епа цело време. Добра, продолжиме. Што прават луѓе во надвор што чекаат? Епа пациенти, тешки пациенти, све се епа зависници на социјални медиуми. Кој од Facebook, од Twitter, од Instagram, мешано тоа, пандемија, вака. А со какви симптоми оди од оваа болест? Епа има разни симптоми. Епа имаш од овие пациенти што се це на инбокс, па имаш овие епа наградни игри, епа постови, епа што шеруваат, и имаш од партиски ботови овие партиски епа соопштенија, коментари епа што даваат, и најстрешното со овие дупли профили брачни што ги викам ја Маја и Марко, као брачен кревет да е, еве го гледаш, ево. Докторе, имаме итен случај, мора веднаш да го примиме. Имаме човек само со 2 лајка. Ако е итно одма, како тоа само 2 лајка, извинете. Одма епа нека влезе тука да го видам. Абе сестро, абе не си измотавај, гледаш дека имаме работа тука. Ова е за ортопедија тие. 2 лајка. Извини, доктор. Добре. Кажете ми, има лек оваа болест? Епа лек нема, епа превентива. Кисела зелка, епа туршија, чварки, епа да се работи иначе, нема. Да се надеваме дека со тек на време епа ќе помине ова лудило епа. Епа више имаш 50 лајка. Епа до сега. Како вас? Лајко е. А кога сме кај социјалните мрежи, се појави еден синдром на Facebook кој го прати и нашиот екс-премиер Никола Груевски, кој кога и да напише статус, другиот ден има уапсени. Билансот од првиот и вториот статус на Никола Груевски е 14.000 лајкови и апсење на разноразни ликови. Останете така, продолжуваме по джинглот.